Во рамките на манифестацијата Денови на кочанскиот тор из 2018, Општина Кочани оваа година за прв пат организира турнир во баскет кој ќе се одржи на 28 и 29 септември. Заинтересираните екипи кои сакаат да учествуваат на турнирот се должни да уплатат котизација од 1000 денари и да достават име на клубот и список од 4 играчи со броеви на личните карти. Пријавените играчи треба да имаат наполнето 16 години. Пријавувањето е до 24 септември во една шалтерската канцеларија на Општина Кочани. Фондот на награди за баскет турнир од 2018 е прво место 15.000 денари, второ место 10.000 денари и за трето место 5.000 денари. Обезбедени се награди за најдобар кошаркар и фер плей тим.